Фестивалот Охридско лето и годинава ќе тргне од овде, од античкиот театар. Но оваа година фестивалот ќе се одржува во вонредни услови поради пандемијата од COVID-19. Организаторите најавуваат наместо полни трибини како досега со околу 2000 гледачи, отварањето да може да го следат само 400 посетители. Она што е интересно дека публика ќе има на секој втор ред од овде од трибините на античкиот театар, а гледачите да седат на расстојание од 2 метри. Предвидено е и мерење на температура на влез на секој посетител, како и регистрација на сите гости, прикупување на билети. Една од најубавите сцени кои што Охрид ги има е токму црквата Света Софија. Незината внатрешност располага со одлична акустика, која што настапите на уметниците од целиот свет секоја година ги прави посебни. Но поради новите околности, неколкуте музички настани и театарски представи, нова 60-то издание ќе се одржуваат овде во предворието на црквата. Отварањето ќе биде во знак на основоположникот на Охридско лето, оперската дива Ана Липше Доповик со концертна арија во изведба на светски познати солисти. До оваа година приоритет им дадовме на нашите македонски уметници, оркестри и театарски куќи. Тоа секако е доказ дека токму тие се столбот на нашата уметничка вредност, фестивалот Охридско лето. Сцената на Долни Сара е една од најрепрезентативните со која Охрид располага, пред се поради незината местоположба, бидејќи се издигнува високо над Охридското езеро. Станува збор за споменик на културата од 18. век, каде редовно се одржуваат бројни музички настани, театарски представи, фестивали и други културни настани. На сите три сцени ќе настапа 300 уметници од 19 држави. Најголемо внимание се очекува да предизвика настапот на пианистите Кемал Гекикот Сати Наталија Трул од Русија, Фукио Саксафон Квартетот од Шпанија и концертот на 4 клавири оркестар од Чешка. Програмата трпеше до последниот ден многу големи промени. Пријатно јас сум како селектор изненадена што оваа година уметниците од странство со голема радост, без никаков страф и размислување, ја прифатија поканата да учествуваат на овој фестивал. Фестивалот годинава ќе трае до 30 август. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.